Како до повисока продуктивност со меки вештини. Во текстилната индустрија, каде најчесто жените се носители на производството, често пати не достигаат можности за развој, но едно иновативно решение донесе мерливи резултати. Преку програмата за извонредност и личен напредок, ПИЛН, составена од 4-месечни обуки за меки вештини на работното место, вработените во текстилната фабрика Конфи Ангел забележаа зголемување на продуктивност. Нашиот предизвик како истражувачи беше прецизно да го измериме ефектот, односно импактот од една ваква интервенција. Значи, избравме група која што ја добива интервенцијата по случаен избор, соодветно стратификуван, а остатокот од вработените служија како контролна група. Така импакт евалуацијата ни овозможува да го разликуваме специфичниот ефект од интервенцијата од општи трендови или надворешни влијанија, што ја прави оваа евалуација особено корисна за донесување информирани одлуки и оптимизација на процесите. За време на програмата, вработените изложени на оваа програма ја зголемија продуктивноста за 1,1%, а позитивниот ефект се задржа и по незиното завршување, со раст од 0,4%. Само навидум мали, овие зголемување на продуктивноста би значеле дека компанијата ќе оствари дополнителни околу половина милион евра приходи од продажба на своите производи, само како резултат на подобрените меки вештини на вработените. Што добиваме од таа зголемена продуктивност? Самата компанија има подобри резултати, а нашата политика на компанијата е се она што го креираме како зголемен резултат по основ на заштеда или по основ на зголемена продуктивност, си го делиме 60% на компанијата, 40% на нашите вработени. Не само што придонесува за зголемен приход на самата компанија и подобри резултати, придонесува пред се за зголемување на животниот стандард на нашите вработени. Зголемениот животен стандард ќе ни донесе поголема независност на жената, економска независност во делот на нејзиното етаблирање во општеството, а секако на компанијата ќе донесе среќен работник. Само среќен работник може да биде добар работник и само добар работник може да креира квалитетна, здрава, работна и успешна средина. Жените имаа уште поголеми придобивки, особено оние со средно образование кои доминираат во текстилната индустрија, што укажува дека ваквите програми имаат потенцијал не само да ја подобрат ефикасноста, туку и да ја намалат родовата нееднаквост на работното место. Друг наод е дека вработените жени со деца искусиле за честеност на доцнење на работа или заминување порано од работа и за време и по интервенцијата, што е непосакуван, но интересен наод. Тој ни укажува дека обуката на работното место и политиките сврзани со работното место мора да ги имаат предвид временските ограничувања, кои кај жените ги наметнуваат обврските околу домаќинството и грижата за децата. Покрај продуктивноста, обуката го подобри оптимизмот, ја намали анксиозноста и ја засили самодовербата, клучни фактори за здрава и мотивирачка работна сила. За прв пат учествувам во ваква програма за зајакнување на работните вештини. Моето искуство беше позитивно, донесе подобра комуникација со колегите, побрзо решавање на проблемите на работното место и попродуктивно извршување на работните задачи. Најголемата и најпозитивната промена која што оваа програма ни овозможи на нашата компанија е преди се можноста да се слушниме. Конечно се слушаме. Конечно, реката која што се наоѓа помеѓу нас, помеѓу работодавците и работниците, ја намалуваме. Со мали, паметно осмислени вложувања во човечкиот капитал, можеме да постигнеме големи придобивки и за компаниите и за работниците. Програмите за личен и професионален развој треба да прераснат во редовна практика, со соодветна поддршка за балансирање на работните и семејните обврски. Тие може да ги надминат постојаните бариери и да донесат одржлива ефикасност.